Е, да видиме како функционира нашата држава. Ова горе е Калиманци, имаше езеро, сега нема. Ова доле е езеро Младост, Велес. Ова горе е сликано пред три дена, ова доле е сликано пред една недела. Значи ова доле е Велешко езеро, а ова горе е браната Калиманци. Како ја водите домакински државата? Еве како Македонија у моментов се грижи за своите хидропотенцијали. И ова е грижата за нашите хидропотенцијали. Хидропотенцијалите на една држава се стратешки теми, стратешки објекти се тие, стратешки ресурси се. Хидропотенцијалите се стратешки ресурси. Говеда, стока, имбецили. Не знам како да ги искоментирам. Ма не е твое бе тоа. Не е за ти да правиш пари. Ова е за да прават пари 5000 луѓе, 10 000 луѓе што се занимаваат со ориз, на пример. За тоа е Калиманци, не е за тебе, па да си правиш тоа што сакаш. Ова Велешково езеро е стратешки објект исто така, стратешки ресурс. И нема вода, па нема вода, седете дома, еј, нема. Ај ако сакаш пиши анонимно. Од што се плашите бе? Ми го прислушкуваат телефонот. Кој ти го прислушкува телефонот? Кој ти го прислушкува тебе телефонот, човече? Знаете која процедура е за прислушкување на телефон? Што си ти, стратешка опасност по државата? Тактичка нуклеарка имаш дома? Тоа е, знаеш што слушаат телефоните? Тоа е психолошка војна. Затоа што им одговара нив на властите да мислите дека ви ги слушаат телефоните, за да ви ја одземат можноста да се самоорганизирате.